деканот на филозофскиот факултет, универзитетскиот професор Радко Дуев во студио 10. Професоре, добре дојдовте во студио 10, одавна не сме се виделе. И сега не знам од каде да почнам, некако сите протестираат, кај вас како е со платите? Знам дека нешто направивте и вие некој договор со собрание, мислам МУКИМ, не вие. Да, универзитетот и синдикатот на универзитетот потпиша колективен договор за кој што од наредната фискална година ќе започне постепено покачување на платите на универзитетот. Бидејќи, ако можам да кажам, од 2006 до денеска на универзитетските професори платата е качена само за 27% од последното покачување, на администрацијата околу 12% и во другите сектори, да кажем, во основно образование и во Министерството за труд и социјална политика, некако 80%. Некако ние останавме заборавени во сите тие качувања на синдикатите, оние борби и така натака, и затоа моравме нешто сами да преземеме. И многу професори кога прават споредби, например, со тоа колку се платите во регионот, еве не одиме подалеку во Косово, излегува дека македонските универзитетски професори, односно професорите овде кои што работат, особено на УКИМ, дека се поприлично деградирани, ако можеме така да кажеме, односно нема никакво повестување. Да, многу анализи се направени, споредбите веќе се излишни, затоа што ние имаме најниски плати во регионот, а од друга страна тоа не е само проблем за самите професори, туку стануваме неатрактивни. Да кажеме, веќе се губи интересот за младите научници да утре ден еве не заменат нас, да инвестираат во своето стручно образование за да стигнат до титулата професор. И сето тоа на некој начин го загрозува и самото екзистирање на факултетите на универзитетите. А јас мора да напоменам, кога зборуваме, иако во јавноста секогаш во фокус на универзитетот Кирил и Методи, а да не забораваме имаме 6 јавни универзитети, значи кои што исто така државата издвојува од својот буџет за нив. Ние мора прашалникот го ставам во смисла, сега сметате, го напоменавте проблемот со улицата, градежен факултет имате само на универзитетот Кирил и Методи. Значи, што би било ако универзитетот Кирил и Методи не функционира? Значи, ние не би имале градежни инженери, ние не би имале машински инженери. Значи, мислам дека и се соочуваме веќе со проблем, бидејќи беше овде Марковски, апропо земјотресите, деканот на градежниот факултет, апропо земјотресите во Турција и Сирија, кој што право изрази сериозна загриженост затоа што нема студенти. Ако во негово време се запишувале 450, сега се запишувале 70. Сега вие од 450 ќе извадите, карикирам, некои стотина инженери, меѓутоа од 70 веројатно одиме надолу. Но тоа е меѓу другото и системски проблем. УКИМ е намета веројатно постојано затоа што меѓу другото е најстариот, најетаблираниот, ако можам така да кажам, универзитет, меѓутоа кога ќе имате вие млад човек кој што е со 10 просек или еве го гледате дека е просперитетен, тешко може да го задржите вие со 20.000 плата. Тој може кај сака да отиде. И затоа не ги зимаат луѓето, односно државите. Целиот, морам да кажам дека тоа не е проблем само на Македонија, тоа е проблем на целиот регион, на југоисточна Европа, ако можам да кажам, пошироко од Балканот, бидејќи светските процеси не одат во наша полза. Јас само би почнал од податокот за последните 10 години имаме 10.000 матуранти помалку. Значи сега ние дојдовме до една состојба каде што овие засилени, особено во последно време миграции, и особено падот на наталитетот, ние се очуваме со 15.300 матуранти за 27.000 слободни места. Така што проблемот е не само заминувањето на нашите кадри, проблемот е и поднапочнатиот развој на нашата држава. Сега дури сваќаме колку е значењето на човечките ресурси. За жал, Европа, еве имавме едно предавање во Загреб, на наш колега, каде што тој направил анализа дека и покрај сиот прилив во Европа од овие наши кадри, од целиот регион, повторно се некаде минус околу 900.000 жители годишно, а нивната економија, според сите економски параметри, ќе има потреба во наредните години од 50 милиони работници. И на крај прашањето беше, а кој ќе остане кај нас? Да. Па добро, тоа милион луѓе е цела држава скоро. Но за жал ние некако се уште не го сваќаме она што јас го сметам за најголема закана,
Јас верувам дека и во приватниот сектор, па и ние во државните институции кои чувствуваме тоа, е недостиг од кадар. Нели прво беше кадрот, се човечки ресурси, квалитетниот кадар се заминува, нели оној познат brains drain што го напоменуваат на запад. Но проблемот што ние не можеме да бидеме ни конкурентни, нели бидејќи како што напоменавте нашите плати не може да бидат конкурентни на платите ни на една Хрватска, да кажеме, кога заменуваат во летно време. Па ја мислам и на едно Косово не можете Па јас едно што ми е најжалосно како декан, постојано потпишувам, тоа се едни шаблони од германската амбасада, на германската агенција за вработување, за студенти. И тоа е секојдневно по 10 до 20 такви барања. И се обидов да направам една проба преку летниот период, преку студентскиот собрание, да организираме настан, и председателот ми информираше дека немаме студенти. Сите се во Германија. Сега, тоа е сериозен проблем. Видете, нас веќе ова смешно ни се чини, затоа што ние веќе нас емоциите ни се, не знам како да кажам, знаете, ова се реагира сериозно, да, ака делува смешно дека нема студенти, меѓутоа се реагира сериозно, но не е проблемот кај УКИМ. Не е проблемот кај професорите, проблемот е што државата не се нови да најде систем. Јас се сеќам во мое време, ја не сум толку возрастен, меѓутоа сум фатил дел можеби од таа Југославија, но сепак ова се времења кога јас студирав на независна Македонија. Па во тоа време, во почетоците на 90-тите, се знаеше дека, например, на драмски, или ако имате режија, вие имате една година, па потоа се прави 5 години пауза. Сакам да кажам дека системот мора да предвиде, например, колку режисери се потребни, колку адвокати се потребни за вие да не направите карма каша, како што правите. Ние сега што имаме? Ја така гледам. Во моментот во мода е IT. И сите одат таму IT. И некако сите студираат тоа или одат на машински таму, енергетика, знаете, се како тренди правиме ние и не се обидувајќи се да го фатиме чекорот, младите одат бидејќи сакаат што побрзо заработувачки и одат на такви факултети и другиве факултети некако ни стагнираат. И вие имате, например, на ПМФ знам дека Кубурија поприлично со нема едно време до воредни професори беа стасани, нема ни доценти ни асистенти. Претпоставам слично и на филозофскиот факултет по разноразни институти каде што ќе се соочите со сериозен проблем затоа што природно е луѓето додат во пензија, а нови не можете да донесете затоа што извинете за 20.000 денари, прво јас ако сум платил докторат, не знам 5.000 евра, за 20.000 денари не доаѓам да ви работам. Така е, тука сте во право, тоа е нашиот најголем сериозен проблем и затоа долго време ние упатувавме, пишувавме за тој проблем и мислам дека дел од реакциите веќе се задоцнети. Јас за ова пишував уште 2011 година и сметав дека ако нашата држава започнеше посериозно, мислам нашата држава, тоа сме ние, нели, сепак со луѓе кои што па цела фела претпоставам започнавме порано со ова, а веќе се надзираше дека ќе дојдеме до ваков проблем, можеби до сега ќе бевме во една поинаква ситуација. Доно и самата политичка ситуација, постојаните потреси направија всушност да се урне угледот на професорот. Знаете, професор, јас сеќавам на моите професори, тоа е титула. Тоа е титула на ранг на бискуп, на архиепископ, затоа што тоа е нешто свето во цивилниот свет. Доаѓа од латинскиот збор профитер, што значи проповедам, исповедам. Значи тоа е оној кој што на некој начин е круна на тоа општество, но постепено со развојот на сите овие настани професијата стана како да е електричар, како да е некој, не знам, обичен правник во некоја фирма, што на некој начин се урна угледот на професорот, а на тоа уривање се должи токму на овие нешта што ги спомнавте. Например, на порано кога распишувавме оглас за вработување, имавме среќа минатата година добивме 7 места, се дигаше цела држава. Вие не знаете какви би тоа притисоци и се јавуваа по неколку кандидати. А сега, например, на последниот конкурс се јави по еден кандидат за да биде попластично. А на еден конкурс ниту еден. И сега, што е проблемот? Ние сега во новите конкурси распишуваме колку е плата. Така. Сега овие младите луѓе, знаете, ако тој има понуда во некоја приватна компанија да работи за 50-60 илјади, тој би дошол за асистент за 26.000 денари и да вложи уште 5.000 евра своето усвршување. Тоа ние многу пати го напоменувавме и затоа беше и битката и преку синдикатот на некој начин
а затоа што јас одамна кажувам, викам си го гледам крајот. Значи жалосно е што една институција како филозофски постои 100 години. И повеќе, нели? што? Да, и повеќе сега Веќе веќе. повеќе од 100. И сега кога јас морам да напоменам кога го организиравме јубилејот од оние архивски податоци, можев да проучувам што нашите професори 46-та правеле до 56. И сега јас едно сватив. Значи нема земја во светот која што од 46-та до 56-та формира универзитет. И тоа вистински универзитет, солиден, без импровизација. Сега сета таа борба, сега доаѓаме во еден период кој не подсетува на таа далечна 46-та, кога немало, нели 80% биле неписмени, кога немало тоа сакам да учам ова, туку државата кажувало мора да учиш педагогија, мора да имаме учители, мора да формираме институции. И сега ние одеднаш доаѓаме, како што напинавте, се немаме професори по математика во средните училишта, немаме професори по физика. По македонски јазик немаме, дека затоа а се удираме во гради за македонскиот јазик Исто нема. мислам дека доцна почна и субвенциите за тие струки. Да, не знаеме да ги направиме атрактивни факултетите или нешто друго е во прашање. Не е до факултетите. Затоа што ја не мислам дека е само на пример средствата, платата. Вие сега како професор, вашата работа е научна. Значи, пари за наука нема, пари за истражување нема. Нас и тоа ни е рак рана. И секојаш на ребаланс кога ќе имате право кратат од наука, од истражување. Знаете, јас секојаш гледам да го најдам проблемот во основа, нели? Ние секојаш ги гледаме површината на проблемите. Парадоксот е што секојаш носиме некои адхок одлуки кои што се надеваме дека ќе помогне да се подобри тоа образование. И јас постојано изјавам дека образованието е еден сложен процес и дека тоа е едно наднационално решение и дека ние мораме да направиме на структура, основа, како што после 10 години ќе го изградиме тоа. И сега имате, замислите парадокс, ние немаме студенти, како што спомнавте, деканот на градичен факултет, а од друга страна 80% од оне 0,17 колку е 0,17% наука оди за стипендии на наши млади луѓе да студираат на Харвард, на Оксфорд, на некој начин ние финансираме високо образование на другите земји. И јас многу колеги сум им кажал, ајде да размислиме вака, зошто правиме реформи само во основно и средно? Зошто сите донации се за основно и средно? Зошто никој во тој систем не го спомнува високото образование? Зошто? Затоа што на некој начин она што западните земји го прават, сега баш и на меѓународната недела го имаме тој проект Play a Life Skills, проблемот обратно што го има сега Швајцарија. Значи ние всушност они заинтересирани за нашите деца да студираат таму. Мислам, тој затоа не инвестира во високото образование, бидејќи тоа станува бизнис. И сега ние како држава, нели, нормално, зависно од тие меѓународни организации пари, да, ги прифаќаме тие нели, стратегии, а забораваме дека имаме уште еден сегмент кој што е круна на целото образование, во кој што, да кажеме, ништо не инвестираме. Еве, например, да ви дадам една споредба, според Завод за статистика, тоа се проверени факти, Филозофскиот факултет има активни 2200 студенти. Стара зграда, знаете, пуштена во потреба 82-ра, мака мачиме со тековно одржување, нели, со собствените средства, колку можеме, а моќта не ни е голема, добива 0 капитална инвестиција државата, а Мајка Тереза, целиот универзитет, со 1100 студенти вкупно на целиот универзитет, исто државен универзитет, исто добива 2,5 милиони евра. Сега, разбирате, тоа е нашиот проблем кој што ние се соочуваме како најстара институција и проблемот е што и затоа јас и како декан и ги организираме сите тие настани и фокусот го ставиме на меѓународните проекти, бидејќи јасно е дека ние веќе нема да имаме прилив финансии од студенти, затоа што е заради причините што ги напомнав, јасно е дека државата многу малку инвестира во науката и на крајот како професори затоа организираме многу меѓународни конференции, се вржуваме со тие светски универзитети за да дојдеме до тие европски програми кои на некој начин не само што носат финансии за факултетот и за наставниците, туку носат и опрема, носат и средства за адаптации, што на некој начин нас ни помага да обстоиме во еден вакви услови. И сега, во разговорите со студентите, што е главната забелешка? Претпоставам ги прашувате, например, оние кои што и доделувавте свечени призданија на студенти на генерација. Зашто никој не ја гледа иднината овде, сите ја гледате иднината надвор?
едни од моментите. Ние направивме неколку истражувања преку како декан исто така тоа не беше многу важно и како студентите ги избираат студентските програми на филозофски факултет за да имаме некаква анализа. И за време на пандемијата направивме едно вакво истражување зошто, нели, каде ја гледаат студенти еднината. Она што е жално, ние заклучивме дека не се прва причина финансиите. Значи, никој не зборуваше дека, бидејќи сега и во Македонија, нели, постојат компании, институции каде што се земаат солидни плати, туку дека главна причина е условите за живот. Јас дури интервјуирав неколку студенти, она што ние не го постигнавме, што не си изградивме општествен систем, што го ја напуштивме она градење на општествената одговорност, припадност кон институциите. Значи, овие млади луѓе сакаат да живеат глобално, она што го гледаат по социјалните медии секаде, и овие млади луѓе не сакаат да чекаат на ред на доктор ако немаат човек, не сакаат да бараат врски да влезе во катастар, да земе партиска значи, книжка. они јас го нарекувам пред моите студенти тоа нели условно народски бакни рака, оној отомански систем што кажуваше дедо ми, кај да поминеш мора на војникот да му дадеш нешто, а викам зошто? Па нема ни грам, па ништо, ама ако не му дадеш, нема да поминеш. Така што ние се уште овие деца кои што се растени во современиот свет, ето тој систем не го сака. Па не го сака, да. Системот на магарото лета. Тоа не постои. Кај тие млади кадри кои што се сеќавам некаде причината беше околу 63%. Па тоа е фрапантно. На последно место беа финансиите. Па тоа е значи. А слично истражување колегата ми рече и во Хрватска се исти резултати, и во Србија, и во Албанија, и во други земји. Ова му доаѓа дека од 10 студенти 6 заминуваат заради нефункционирање на системот. Што е навистина фрапантно и сега овде мора да се седне негде. Меѓу другото, ние постојано имате обвинувања, не вие, ќе видиме професори кои што ќе кажат види го учим каде е на шангхајската листа. И сега таргетирање учим постојано, јас не знам свесно или несвесно, и тоа се таргетираат, значи ректорите, не говорам сега за овој ректор, значи се таргетираат постојано ректорите. И сега јас седам и го читам професорите и се велам па побогу. Ти си професор на крајот од денот. Како сите ние придонесуваме за рангот на УКИМ на таа шангхајска листа? Баш кај што има многу манипулации каде што излезе за прегледност на сајтот, па како паднал и тоа многумина го, ја не знам дали свесно или несвесно го манипулира дека УКИМ не знам колку паднал. Не сме ние овде да го величиме УКИМ. УКИМ има еден мал милион мани, меѓутоа со тие мани се справува веројатно и во секојдневието кога е во прашање државата. Што може УКИМ сам да направи? Засега што успева е да ја зачува автономијата, бидејќи имате претпоставувам многу удари, сме ги гледали ние во изминатиот период. Зашто е УКИМ на мета? Затоа што јас постојано, можеби не сме свесни, она што го напоменав за постоењето на универзитетот и формирањето, јас и кога сум разговарал со многу политичари, јас сум поставил едно прашање, дали вие сакате УКИМ да постои или да не постои? Или да расчистим? Ако ми кажете дека не сакате УКИМ да постои, вие тоаш не сакате да постои државата. Како што и поменав, затоа што сите институции на почетокот, сега имаме поразвиен систем образование, се изградени од државата. Како што напомнав, некои научни области се витални за државата ги има само универзитетот. Но во самиот тој развој, јас морам да кажам дека може би е некаде на половина вистината, нели, бидејќи во самиот тој развој, сите тие законски измени, сите тие промени кои што донесоа, начин на финансирање, на некој начин таа автономија остана само на тлото на УКИМ, а на раководењето на универзитети и факултети им се беа врзани раце. Апсолутно. И сега, кој да е ректор, кој да е декан, јас кажувам, сегаш го поставам прашање на што ќе биде ректор или на што ќе биде декан. Бидејќи како што ги напоменавме претходните проблеми, ситуацијата е сериозна. Но од друга страна, гласноста на УКИМ секојаш предизвикува некоја бариера со било која актуелна власт и гледате секојаш кажуваат УКИМ, но како што напоменав, Македонија има 6 државни универзитети. Да, но професоре, гласност... Зошто не се зборува за нивното рангирање? Затоа велам зашто е УКИМ на мета. Да, јас за гласност нема проблем. Тоа е и работа на крајот од денот на универзитетските професори, меѓутоа вие некогаш имате преголема гласност од луѓе кои што немаат капацитета, имаат навистина големи амбиции. И сега кога ќе прочитам професор кој што го критикува УКИМ, а работи на УКИМ,
И прво што прашуваш, како ти, па и ти си дел од тоа, така. Ако кај мене телевизијата не покажува резултат, не можем ја да, веројатно сите сме одговорни за тоа зашто резултатите се такви какви што се, не можеме да обвиниме ни администрацијата е крива, ректорите се криви зашто УКИМ бил. Да не ме сватат погрешно, не дека ги бранеме ректорите. Ректорите се тие кои што менаџират и треба да го дадат тој, како да кажам, патиштата да ги откриваат. Меѓутоа вината веројатно е кај секој професор, кој што како кој е етаблиран надвор. Одат ли на семинари, одат ли на конференции, знаете, претпоставам тоа е се она што се бодува, како се бодува, има тамо како се прави на шангенска листа. Јас ќе кажам жално е нормално оние сите напади на УКИМ, па кога доаѓаат и од нас самите, бидејќи тогаш тие, мислам, луѓе не го сваќаат системот на функционирање на УКИМ. Значи, јас како декан, не сум јас извршен директор. Значи, јас сум само рамноправен меѓу сите. Сите одлуки ги носи сите професори, наставнички совет и деканатска управа. Значи, деканот не носи одлуки. Ниту пак ректорот носи одлуки. Затоа што сите одлуки тој треба да ги образложи пред Сенатот, пред ректорската управа, за да бидат изгласани. Сето тоа е заради малку недоразбирање на системот како функционира УКИМ. Знаете, оние напади кога се од надвор, еве јас сум трпел некои напади, и јас сум кажувал отворено, викам, јас не сум директор на МЕПСО. Нели, јас сум декан на филозофски. Јас немам извршна моќ да казнувам, нели, да правам што сакам, па утре ден да кажеме да одговорам пред две институции што за контрола. Јас одговарам секоја година, па и ректорот за својот извештај пред сите професори и колеги на УКИМ. И затоа напад за ректор е фактички напад врз целиот универзитет, пошто тоа е само една почесна функција како наш представник пред општеството. И сега, да не разберат погрешно, значи говориме за институцијата, ректор. И нападите генерално доаѓаат од секоја политичка гарнитура. И мене ми е чудно. Значи, УКИМ и МАНУ се тие кои што секојаш биле на тапет. Се сеќавам своевремено кога академик Таки Фити објави за долговите на МАНУ како беше, па тоа цела држава практично се впрегна против МАНУ. Вие во МАНУ нормално тоа се интелектуалци кои што еден може да има различно мислење од вас, меѓутоа вие не значи дека треба да го Не, се создаде едно намерно грешно мислење. Јас сум имал искуство во многу такви ситуации и јас сум напоменувал на моите колеги и на пошто затоа што голем дел од тие колеги беа представници на власта. Значи, она што го кажувам јас критички, тоа не е против тебе лично. Тоа е чисто за доброто на државата. Но за жал во овој наш црно-бел свет, ако јас критикувам, секако аргументирано, не зборуваме за неаргументирани и злонамерни критики, Апсолутно. ако јас критикувам нешто или кажувам како треба, јас мислам дека тој политичар треба да го свати тоа како помош. Но најчесто тие го доживуваат како веднаш или се од едната страна до другата страна. За жал и затоа е стравот и ударот према УКИМ, бидејќи ние сме гласни. Едно што сте гласни, друго УКИМ. И јас како декан не можам да забранам, например, некој професор да го каже својот став. Тоа е автономијата, тоа е титула на професор. На крајот од денот, да. Да. Сега за едно друго прашање, зошто не се пишува конференции? Први нема средства. Еве јас како филозофски факултет ние сме можеби четврти на УКИМ по финансии, но замислите има многу факултети кои што немаат никакви средства. Да, така тие шумарски, тамо тој дел, тој добро ти имаат апликатива. Да, имаат апликатива, но ја кога разбрав колку земаат пари, тој дел тамо на ПМФ, колку земаат плата, не треба тоа, само видете ги, не, само јас не сакам да не ме свати погрешно, да само видите ги зградите. Значи има все еден случај, еден студент кој што само нема да именувам, дојде кај мене и не знам се отпишал од некој наш факултет, сакав кај вас, викам, а што е причината? Леле која видов вика зградата. Разбирате, значи ние имаме сериозни први инфраструктурни проблеми. Добро, мене овие згради на овој кампусот на кај што е и правен филозофски, мене тој ми има патина. Може би ја го доживувам лично бидејќи таму направен пораснавме таму. И ден денеска мене ми е убав бидејќи таму студирам. Но оние згради на ПМФ ветерина, а тие сега некако не можам да ги доживам, веројатно. Се трудат колегите, верувајте, и сите има една млада генерација декани навистина желни некако да покажат нешто, да направат за своите институции. И навистина
можам да кажам и дека на некој дури им се воодушевувам, се борат секој на свој начин за да дојдеме до нешто, да го разубавиме тој простор. Покрај науката, нели, имаме, например, нашата зграда е стара, ние имавме сериозен проблем со струја. Сега, тоа е нешто што ние мораме да го решиме. Имавме Тоа се тековни проблеми. Се пркапело. Не, јас не можам, јас сваќам логиката. Например, гледате, една гимназија добива 200.000 евра за тековно одржување. А високото образование добива помалку. И пак ќе кажам се должи на неразбирање. Знаете, во тие секојаш преговори кои се ги имале со многу министри за финанси, тој ќе извади сметката на УКИ и ми каже, вие имате толку милиони евра. И сега јас морам да му објаснам, чекајте, ние не сме фирма. Ако е приливот во септември, тие пари наши треба за плати за сите работи да ни траат до наредниот септември, така? Значи, вие кога го видите салдото на УКИМ во октомври или во февруари, ќе речете што барат овие пари. Но од друга страна, тие не знаат дека ние со тие пари, пошто немаме вработени, плаќаме стручници од пракса, внесуваме во плата. Еве, како што спомна, плаќаме за колегите да учествуваат на меѓународни конференции, организираме настани. И да не кажам до основни потреби, средства за хигиена, канцеларски материјали, факултете, така. И цел проблем е што кога разговараме со многу лица, ни е многу тешко, бидејќи не го разбират функционирањето на високото образование. И тука е тој проблем што многу брзо под наводници стануваме непријатели. Но ние секој што го објаснуваме дека тоа е тоа, а на крајот на криштата државата има институции, финансиска полиција, државна ревизија, ДПИ, па нека го проверат тоа работењето, нели, за да видат дали тие пари се трошат наменски. Жално е што кажувам дека без високо образование вие немате држава. Генерално без образование држава, но гледате некако во сите овие 30 години се става некако на крајот на приоритетите на секоја, да кажем, политичка гарнитура. Да, ниту една владина политичка гарнитура, без разлика која е, секогаш кога ќе треба да се подготви закон, кога ќе треба да се направи некој истражување, значи се користат економски, зависи правен факултет, не знам филозофски, не знам социолози, историчари, еве сега во цела оваа констелација која што се случува и имам впечаток, професоре, дека ниту вас не ве одминува она колективна катарза која што владее во моментот или колективна фрустрираност кај луѓето и поделеност е буквално и кај професорите. Недостасува тоа единство. Сега јас сум растел со професори, некои веќе не се помеѓу нас, например, не знам, Баладжиев, во тоа време кога беше декан Мицајков, значи тоа се плејада на професори, па и ако сакате и Гордана Силјановска, тогаш беше и Сашо Георгиевски, беа ворени професори, но тамо беше Тупурковски, тамо беше... Но тогаш титулата професор беше и знаете, професор. Георги Маријановиќ. И сега вие кога ќе влезете, ние сме иделе, ако не ни бил на нас предмет кривишно право, ние сме иделе да го слушаме Георги Маријановиќ. Имам впечаток дека сега едно професорите што се разединати, или одевме на филозофски да го слушаме Ферит Мухиќ, затоа што не беше интересен. И сега, вие кога ќе направите, денес вие не можете да споите професори разделени, раскарани, а сите сме за иста цел. Односно, сите сте за иста цел. Значи, здраво образование. Веќе како да паѓа и интегритетот и угледот на универзитетскиот професор. Веќе и студентите, кога влегуваат, предпоставам, сега мене вака ми велат, со никој кога разговараме. Она што беше 6 во ваше време, денеска е 10. Значи, тоа ние имаме фрапантен пат прво кај деца, затоа што сите се скрос одлични. Морам да кажам дека тука не би го вклучил само на универзитетот, тука би го вклучил целиот систем образование. Всушност државен систем, да, образование, целиот апарат. Да, ние постојано експериментираме со образованието и постојано имаме закони. За жал, голем дел од тие закони се препишуваат од одредени средини. И исто така е во случајот на високо образование, ние кога моравме да тргнеме со ЕКТС, со кредитниот системот, нашата држава тогаш бев јас асистент, го одбра патот на нешто налик што функционира во Соединетите американски држави. Се замислете, 330 милиона земја, да кажеме во Бостон имате само 40 универзитети. А милиони сега 800.000 колку сме, и ние отидовме на полуприватно
и полудржавно високо образование. Тука започна таа ерозија. Значи, ако факултетите зависат од финансиите, тие мора да го спушташ критериумот. Потоа, професорите се финансираат постдипломски, докторски, што на некој начин почна да се раѓа антагонизам меѓу нив, нели? Кој има повеќе, кој има помалку. И јас мислам, кажувам, не бевме мудри како Грција и Словенија, кои што разбирајќи дека се мали земји и тие дека не можат да се надпреваруваат со богатите земји, тие одлучија да имаат државно високо образование. Значи, вие и во Грција, и во Словенија не плаќате прв циклус. Има приемен испит, кој е за студирање, ќе студира. Кој не, нека си го бара ова се пошироки теми на кои што... Да, тоа кажам, многу е сложен проблем. Например, мене лично не ми се допаѓа Кембридж, од прво до 9. Јасно, од прво до 8 се знаело како било. Не ми се допаѓа ниту ова што овој некој нов концепт кој што го измислија со историја. Мене тури и Болонската декларација не ми се, како се вели тоа, Болоња, професор, не ми се допаѓа. Што е тоа 3+2? Се знае 4 години студираш и кога завршуваш студија имаш работа кој сака се нагоре ние мораме да ги адаптираме според европското законодавство. Но ние не ги адаптираме. Ние не можеме да се ставиме. Што е сега вие ако сакате, ја моја генерација ако сакам да отидам сега некој ми вели 180 кредити 200. Што е вре тоа 180 кредити? Ја не разбирам, ја не сум учил во тоа. Само да кажам Мишко еден пластичен пример, бидејќи многу е подлабоко, една долга тема, може да се зборува многу. Конкурс за избор во звање за засновање работен однос, член 172. Конкурс за избор во звање и засновање на работен однос треба да е соодветната научна област за која се избира лицето, утврдена со класификацијата на научно-истражувачки подршка, поле и област. Законот е нејасен, значи област, нели? И потоа сега во овие национални совети и новата класификација пишува дека деканот треба да потпише изјава дека мора да се направи еквиваленција секој професор да биде избран во една област. Јас не го обвинувам на нив. Тоа го пропишал законот кој што е нејасно. И сега настанува еден хаос. Луѓе избрани во 2-3 области, 4 области, овој го нема и сега ние наместо да се бавиме. Закон за високо образование. Да. Од последниот кој што има многу недоречености. Има недоречености. И сега гледајте ние наместо да работиме на она што еве вие викате, да на интеграција, на проекти, на ова, сега ние веќе со речиси 3 месеци дебатираме, бидејќи мораме според класификацијата да направиме секој професор да биде во една област. А имаме професори кои што е избран за редовен професор пред 25 години кога немало ние еката се така. Па што не го регулираат? Сакам да кажам, но затоа и ние предложивме законски измени. Бидејќи навистина ова парализираност на нашето работење се рефлектира на сето ова и вие како јавност што го забележувате. Значи јас ние сме веќе уморни од ова што го гледаме од политиката. Вие 7 дена за реконструкција, а ние имаме реален проблем. Односно вие имате реален проблем. Имате законско решение кое што можеби било подобро од претходното, но вие имате недоречености. И сега кога вие го споменувате ова, некој друг ќе се најде и ќе направи една друга конотација која што ќе доведе нешто кое што нема врска за тоа, меѓутоа ново мора да се најде шаре. И на крајот од денот може и со амандмански моменти да се реши, меѓутоа тоа е ако влеземе во таа тема. Затоа кажам, многу се. Ако влеземе во таа тема, сега за ова вас ви треба политички консензус. Треба ДУИ ви треба, ВМРО ви треба влада. Има и убави работи. Имате меѓународна недела која што на пример користи затоа што вие сте 100 години повеќе од 100 години, колку 102 веќе, 102 година, 103 година, затоа што ковидот не поремети сите, дигресија само. Се навикнувате веќе, се навикнаа луѓе, затоа што некој кој што се запишал прва година, значи дури абсолвент кој ќе дојде ќе биде со физичко присуство. Жално е што морам да признам, но бевме приморани да работиме на тој услов, но покажа онлайн е корисно за одредени нешта, но дека за квалитетот на студирањето и знаењето на студентите беше поразително. Особено и на социјалниот живот на студентите, најубавите денови се секој што не е студентски се кавате. Но еве почнуваме да се враќаме и некако ми е многу убава гледка да ќе влезам во факултетот и полн со студенти, некако се одвикнавме. И сега правиме низа активности за да ги вратиме назад студентите, затоа што и тие се одвикнати на некој начин. Добро, на филозофски имало конференции, бидејќи имате многу институти, имало многу конференции. Башка во таа зграда, во тој кампус и филолошкиот факултет, па таму се случува и за македонскиот јазик беа актуелни. И затоа
Иако вие имате да. конференции, сега имате меѓународна Да. недела, гледам дека поприлично интересни теми, гледам дека има и студенти од оно што се заинтересирани. Што е меѓународната недела? Значи, меѓународната недела е една на наша иновација, на мојата продиканка Маја Геровска-Митев, која што не е конференција, туку покануваме професори, видни професори од целиот свет, да одржат предавање пред нашите студенти. Тука се вклучени нашите професори, колеги, кои што потоа дебатираат на одредени проблеми кои што се јавуваат во општеството. За мене беше многу значајна иницијатива, зошто? Бидејќи тоа беше можност не само да се запознат колегите меѓу себе, туку и студентите да ги чујат и аспектите на овие кризни времења, бидејќи, знаете, филозофскиот факултет, јас секогаш кажав за таа негова државотворност, ние ги носиме оние бреме како општествени иконички науки, кои што може не се профитабилни, со многу важни за опстојувањето на нашето општество, како социологија, психологија. И сакаме да видиме и како нашите колеги, нели, во Европа се справуваат со сите овие проблеми. Еве, тоа што го збрувавме како проблем во нашето општество, токму професорот Ариел Нафо-Ноам од Хибри универзитетот во Јерусалим, предавањето му е за новите развои на вредностите. Бидејќи и во секој општество имаме веќе губење на тие вредности, Тоа е веќе светски проблем. Да. Потоа имаме теми како да создадеме карактер на женски херој, оно што случува. Па имаме теми за рускиот свет во 21 век на професорката Надја Волик. Потоа имаме тема како The Power of Europe, силата на Европа и украинската војна. Може актуелна тема од професорот Николас Масловски од Факултет за политички науки во Полска. Значи, да бидеме актуелни. Сега, малку пиеровски гледано, зашто не ги вклучите малку и медиумите во ова? Се професори кои што пративме покани на Мија. Значи, толку се заинтересирани. Тоа е вина и на медиумите. Пративме, да. Ние, освен ако не дојде некој кој што е министер, ова не ни интересира нас, па потоа знам како беше и со една... Образованието и науката во нашето општество е на опашката. Да. Но за нас е многу значено оди и видеострим, значи се пренесува за секој што може од надвор да ги слуша и гледа, но што е за нас многу важно што во тие контакти ние стекнуваме партнери за идните проекти. И еден утрешниот ден е наменет за презентација на партнерските проекти на филозофскиот факултет пред студентите и пред широката јавност. Значи, да се види што тоа ние работиме, зошто го работиме. Тоа е еден многу убав проект за тоа што го спомнам Play Life Skills, игри и животни вештини. За жал, порано тоа го имавме во стариот систем, но ете каде што проектот го води Педагошкиот универзитет во Цирих, и сега они бараат од помош од нас за еден обратен процес. Знаете на што мислам? Сега они имаат прилив, немаат училишта, немаат учители. А ние го имаме обратниот проблем. Ние имаме училишта, имаме учители, но немаме ученици. Уште еден, баш ко имате неколку конференции, мислам, тоа се од тие институти или како ги, не се само институти, туку не знам како се нарекуваат се. Јас се сеќавам за религијска толеранција која што беше, бидејќи бев тамо и службено и приватно условно кажано, бидејќи ми беше многу интересно зашто велам медиумите некој може да го пофатат, меѓутоа веројатно треба добро да се представи. Например, на таа конференција се сеќавам дека имаше, тоа беше во цутот на судирот на руско-украинската криза. И вие таму имате руси и украинци. То се гледаше кој што на крајот, кога завршија, кога седнаа да разговарат, тие практично и се прегрна и најдоа заеднички јазик. Тоа беше најдобро од конференцијата. Да. И тоа е една од и затоа се добри овие конференции. Вие споменавте Украина сега. Веројатно ќе има што да слушнеме, како да слушнеме. Украина е тема која што ќе биде актуелна, претпоставам, овој период. За жал не подобро, бидејќи видовме дека Бајден отиде во Киев, средба со Зеленски, веќе вчера видовме обраќање на Путин во Думата и таму е веќе јасно дека ќе има повторна некоја пролетна жестока офанзива, што ќе се случува и како ќе се случува. Примивте одредени луѓе кои што избегаа од Украина кај вас на факултет, така, студенти кои што студирале, па ги земавте, се сеќам на
Да, јас како декан водев иницијатива на сите бегалци од војната, кои што студираат на филозофскиот факултет во Киев или во други градови во Украина, да им овозможиме додека престојат во нашава земја, да не го губат, бидејќи не е само да добие прибежиште, но треба тие млади луѓе да имат некој социјален живот, да им овозможам паралелно со нашите студенти да слушаат одредени програми и да бидат дел од филозофскиот факултет. Проблемот е законски, знаете, не можам да ги вклучам во редовни студии, но сепак да не губат време, да бидат дел од нас. Но иако морам да кажам дека голем дел од одлучија и онлайн да ги пратат предавањата во Киев, имавме некаква чудна поврзаност, бидејќи најголем дел од украинската амбасада што е во Скопје се наши колеги кои што потекнуваат од филозофскиот факултет во Киев, и ние направивме се и на таа конференција да бидат присутни. Имавме секако и професори од Русија, и секојаш на тие забелешки кои што ги добивав и за едното и за другото, јас не остапував од тоа дека ние сме едно отворено општество, ние сме филозофски факултет и ние сме тие кои што треба да бидеме против тежа на сите овие лоши случувања во светот, а не па и ние да ги делиме нашите колеги по некаква основа. И отворениот ден е една интересна манифестација која што се случува, тоа е презентирање практично пред средношколците, кои што колку успева тоа да анимира средношколци. Во почетокот и филозофскиот е предводник, ако не се лажам, на таа иницијатива, па потоа се направи тоа на ниво на цел луѓе. Колку успевате тоа на тие средби да привлечете, видејќи многу од средношколците кои што доаѓаат и знаете имале некои предрасуди кон одредени моменти, па ќе видат дел од професорите кои што и се појавуваат на телевизија, па им настапуваат срдечно, па ќе ги препознаат. Се претпоставувам има влијание, но колку успевате да разубедите? Бидејќи имате и вие сега конкуренција, не само државни и приватни универзитети. Сепак морам да кажам дека јас сум задоволен, секој моите колеги. Ние сме многу одамна четврти факултет по број на студенти во државата. Само што пред 15 години бевме со 1000, сега сме со 500. Нели, но тоа, како што кажа, се должи на помалиот број матуранти. Отворениот ден, сега не можеме да очекуваме дека нешто многу ќе се зголемат бројките, но отворениот ден е можност за она што го зборував, да отвориме на тие млади деца да видат што е високо образование, што може да студираат, кои се професорите, што и каква иднина им нудат тие студиски програми, и како што исто за сите работи правиме истражување, придонесува во еден не мал дел, но нашите истражувања покажуваат дека најголема реклама е рекламата студент на студент. Значи, тоа е дека студентот кој што е задоволен од своето студирање, зборувајќи пред идните потенцијални кандидати, а тоа е негде, ако е отворениот ден и другите параметри околу 20%, односно студент на студент надминува некаде го 35%. Значи, што мене ме радува, нели, ако задоволното, студентите кои се доволни, самите го рекламираат своите студиски програми пред другите идни кандидати. Она што можеби мене ми смета професоре, на пример, знаете, и сега и ние медиумите имаме проблем. Ја не знам дали е обврска можеби прегруб збор, меѓутоа интелектуалец, универзитетски професор, претпоставам мора да има свој став за одредени случувања. На пример, не можете вие да немате став за Украина, Русија, при тоа да сте имате институт за, како се викаше, за безбедност и не знам, и сега тама предаваат разноразни професори кои предава, не знам, војна, како се вика тоа, некој предава геостратегија. Вие не можете да не излезете кога ќе ги видите на Хрватска, тие постојано имаат еден куп професори кои што тоа е обврска, ние едва се молиме со професорите и на крајот, се едни викате. Имам впечаток дека треба да е обврска на професор да излезе. Ево, сега морам да ве прашам вас. Се соочуваме со лажни дојави за бомби. Како тоа влијае? Вас, како тоа ќе влијае на матурантите? Како влијае на студентите? Бевте во еден момент, мислам дека и уким или грешам?
Односно не беше Немавме Ухим, до туку сега. беше настан кој што требаше да се Да, случи во во еден мол, па Изгейт, се да, префрли, да, па се се префрли во Ухим, затоа се побркав, помешав. Но еве во средните училишта има, вие имате матуранти кои што губат голем дел од часовите, тие треба да се запишуваат на факултет. Како влијае цело тоа? Не може да немате сега вие професор на безбедност кој што нема да дојде да каже. Да, околу првото прашање морам да кажам да ги заштам моите колеги. Знаете, имавме во минатото многу непријатни епизоди, кога, например, новинарите од еден телевизиски куки, тие интервјуа некако, морам да кажам, например, ги извртува. И луѓето моите колеги имаат сериозен проблем околу сето тоа. И дури јас морам да напоменам, така не почува по старите, од страв почнавме да ги бараме прашањата. Да, тоа е само изговор. Вие Да, точно добро. кога одите кај Сега новинар, се- точно знаете Да, какој новинар точно. одите, Но, така но- не одите кај јутјубери да. сега, да не се Но лажеме се. некако мислам дека постои, не дека професорот тој предава пред 100 студенти, нели не му е проблем да го каже истото и пред медиумите, но мислам дека што знам, би треба да се работи на тоа некако и да се убедат да излегуваат, затоа што ние сме таа гласност, нели? И мора да помогнеме на општеството за одредени прашања. А околу бомбите, јас го гледам тоа како уште еден удар на нашата економија, бидејќи нашата економија е притисната од сите страни, и паниката која што се шири е всушност да ги спречат родителите, да ги спречат возрастните, да ги извршуваат своите функции. Знаете и сами, например, ако некоја мајка која ставила дете во прво оделение и се јава за дојана бомба и дека тие деца се надвор, тогаш ниту родителот може да работи, никој и да работи од приватна фирма, што ќе прави рекордот? Ќе оди, земи го. Нели, сите сме луѓе. Тоа е во системот не повеќе да шири терор, туку уште повеќе да притисне економијата. Еве тој настан што го спомнавте, за 16 декември што ние да го организираме во Изгейт, ние тоа требаше да го платиме, така. Заради бомбата се преместите. Сега пресметате загубата на Изгейт од 10 часот до 1 час. Кој ќе надомести тие средства? Ова со Ама не, бомбите... веќе добива сериозни размери. Пазите, вие имате вила водно каде што се председателска вила, имате државни институции веќе, не може да молчат, државните институции што молчат, не може да молчат професорите. Сега, ако излезам јас да кажам, ќе ме обвинат за, не знам, дека сум бил ваков, бил таков. Мора да се каже кај е проблемот. Знам, но кажав да стравото тој црн-бел свет што го создадовме сами, може би да влие на делот нив Колку да не ќе се. влие ова кај студентите, еве кај матурантите? Тие сега губат часови, колку, сега вие не сте психолог, ги тоа ќе има ли одредено влијание цело ова приказна? Ќе има влијание, знаете во кој сегмент, тоа што го доживеа под пандемијата, губење систем. Значи, се е можно, така. Можам да не одам на час, можам да нешто. Потоа ќе се рефлектира на неговите навики, не само работни, туку и навиките за ако продолжи на студирање. Бидејќи секој дете основно е да не оди во училиште. Така што сето ова комбинирано со тој хаос што ни се случува околу, всушност уште на поголем начин ни ги напаѓа вредностите. Всушност тоа е се направено да се предизвика уривање на институциите, значи не доверба во ништо, нели ги слушам јас еве на сите страни оние разговори, нели ништо не чини, се плука по државата. Јас настојувам на моите студенти им кажам чекајте, државата е апстракција. Ние сме државата. Во демократија сите сме одговорни за државата. Во тиранија, во деспотија еден одлучок во Северна Кореја, нема што другите да мислат, се е смислено, другите работат. Но во демократија што не може да сватиме, ние сите одлучуваме. И тој удар врз вредностите кај тие млади луѓе многу тешко подоцна ќе се надоместат. Но сепак мојот став е дека е економска војна, дека ударот е уште повеќе и така нашата кревка економија, нели, прво од пандемијата, после војната Украина и сега се овие дополнителни удари кои целта е да се сруши колапс на целиот систем од државата. Еве ви идеја, професоре, на филозофски, бидејќи имате институт, направете на голема конференција, бидејќи таму има луѓе кои што предаваат и сајбер, па повикате ги и други од другите универзитети имаат. Да, па секоја година организираме, Да, но бидејќи сега е актуелно и од таму ќе дојдат и новинари, ќе гледат и ќе слушаат една тркалез на маса, тоа не е проблем да се организира за една недела, бидејќи нешто негде нешто има, па од таму можеби надлежните кои се лути, кои не се лути, но може да исцрпат. Завршуваме
овде декане, пред да ви се заблагодарам, некако се навестуваат избори за ректор, почнуваат веќе се шпекулира со раздоразни имиња. Сте слушнале, предпоставам, какви се вашите амбиции? Па, видите, за секој професор нормално е чест да биде декан и да има да изврши функцијата декан или ректор, но како да кажам, проблемите кои што ги зборувавме, така што кој да биде ректор, кој да биде декан, на вистина ќе биде многу тешко. Како ние сме веќе во една фаза каде што ние мораме да преземеме нешто, бидејќи сето она што ви го напоменав претходно, сите проблеми, инфраструктурни, финансиски, сето тоа, ако не се решат, мислам дека нема на што да бидеме. Кога ви се изборите? Освен ако не дојде до некое помирување? Па не, се очекува да се распишат и ќе бидат обично во мај и во јуни. Се распиша постапката 6 месеци пред истекот. Сега е убаво што за разлика од минатото сите професори гласаат и тоа е веќе еден сериозен чин каде што се намалуваат оние можности, нели, за манипулации, клиентелизам и така, што на некој начин, но пак ќе кажам, гледате, се скрати мандатот на 3 години, потоа сите овие законски проблеми што не имаат и сето тоа што понатаму ни се случува, на некој начин јас повеќе го сваќам како обид да се обезглави универзитетот, отколку нели се даде некоја поголема автономија и право на сите. Па тогаш нека се представи така на надлежните, па нека реагираат во законот ако имаме веќе проблем, а имаме очигледно проблем. Благодарам што бевте во студио 10. Благодарам вас. Радко Дуев, декан на Филозофскиот факултет, универзитетски професор, разговаравме на повеќе теми кои што се од клучно значење за државата и за нас, како велат србите и хрватите, за нас како друштво, бидејќи кога е во прашање тој вредносен систем и она фрустрираност кое што владее буквално на колективно ниво е запрепастувачки и веќе зазема невидени размери.